Власта на СДСМ и екс-премиерот Зоран Заев на фирми блиски до нив за една година им доделиле 31 лиценца за одгледување канабис, тврди генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Игор Јанушев. Тој праша дали во игра биле стотици илјади евра кои бизнисмените ги плаќале на блиски луѓе до власта како би стигнале до лиценца за одгледување канабис. Според Јанушев, во периодот од мај 2016 до мај 2018 година биле издадени само пет лиценци за одгледување марихуана за медицински цели и две лиценци за екстракција. Лани СДСМ доделила 31 нова лиценца, а уште 20 чекале одлука, вели Јанушев. Дали е точно дека цената на една лиценца на владата на СДСМ и Заев чини околу 300 до 500 илјади евра, кои се плаќаат директно на рака кај луѓе блиски на власта? За само два дена во месец декември, а на неколку дена пред оставката на Заев, се доделени 10 нови лиценци за производство на марихуана. Значи, 10 нови лиценци на брзина се доделени на компании кои се поврзуваат токму со Зоран Заев. На брзина, шверцерски и со огромен сомнеж за милионски криминал. Јанушев тврди дека лиценците издадени во 2019 година биле незаконски, а дека СДСМ направиле класична рекет машина и бизнисмените биле принудени да ги купат лиценците од владата за кеш.